Сказна за елката, и тажна, и радосна. Од небото падна сонцето, во гранките почна пролетта. Орхан ни се радуваше на пролетта. Тој истрча надвор во дворот, трчајќи, ногата му се закачи за елката. Орхан падна на земја, се налути и на елката ѝ дофрли еден грд збор, за кој не би можело да се најде место во која и да е стихотворба. Потоа остро рече: „Хм, да беше убава, немаше да бидеш фрлена дури ваму, туку ќе си останеше на своето старо место.“ Овие зборови премногу тешко ја погодија елката и таа почна да плаче, со последните солзи зачувани во нејзините жили. Нејзиното старо место? Каде ли беше нејзиното вистинско место? Зарем не беше над главите на развеселените луѓе? Се сети за своите раце во планината, што се вишеа до небото. Се сети за тоа како пресечена беше доведена на продажба за новогодишните празници. Се сети на зборовите на таткото од Орхан кога ја купуваше на пазар: „Прекрасна е како невеста. Досега не сум сретнал слична елка. Сигурно ќе му се допадне на Орхан.“ Татко му на Орхан ја носеше како најредок предмет во рацете. Не беше се качил ни на автобус, за да не се скрши некое гранченце. Елката се сети за тоа како сите беа се собрале над неа кога беше внесена во собата. „Да ја сместиме во аголот,“ предложи дедо му на Орхан. „Не во аголот, туку среде соба,“ додаде баба му. „Нејзиното место е во гостинската соба,“ предложи мајка му. „Да ја сместиме по желба на Орхан,“ рече таткото. „Да ја сместиме во салонот,“ заклучи Орхан. Сите беа согласни со предлогот на Орхан. Потоа убаво беа ја украсиле, како невеста. Орхан успеа да ја земе од мајка си нејзината петтолирка и за еден миг ја закачи на елката. Децата од нашата улица долго време околу неа играа најчудни игри и пееа најубави песни. Тие ја бакнуваа и постепено ги јадеа слатките работи закачени како украси за пречекот на Новата година. И додека елката ги имаше сите овие спомени пред себе, Орхан се исправи на нозе и со поглед во зеленилото на пролетта ја фрли во местото одредено за ѓубре. И затрча во пресред на пролетта. „Сѐ во свое време,“ заовка тажно и тешко во себе елката. „Сѐ во свое време. Барем своето место и го отстапувам на пролетта, во која моите браќа и сестри ќе зазеленеат и ќе ја красат околината.